Инспекторите на град Скопје извршија вонреден инспекциски надзор во просториите на Специјалната болница по гинекологија и акушерство во Чаир. По пишувањата во медиумите дека котелот што се користи за загревање на просториите и на водата за потребите на болницата чади и прекумерно загадува. Како што соопштија од град Скопје, инспекторите утврдиле дека станува збор за дефект на дизните на котелот, што е стар повеќе од 50 години. Според кажувањата на директорот на болницата, дефектот е отстранет и оџакот повеќе не чади. Инспекторатот на град Скопје ја задолжи болницата да направи мерења на емисиите на издувните гасови од оџакот со акредитирана лабораторија за мерење. По инспекцијата, инспекторатот ќе упати допис со барање за итна промена на овој котел и до Министерството за здравство и до Министерството за животна средина и просторно планирање. Инспекторатот досега два пати има интервенирано во болницата гинекологија Чаир. Не сакаме да предизвикаме некаква криза, меѓутоа мора конечно секој да си одговори на сопствените обврски. Ако тој котел загадува, а загадува, бидејќи два пати е веќе констатирано, имаме дадено известувања до директорот на болницата. Очекувам дека интервентно ќе реагираат, затоа што, впрочем, во тој круг се раѓаат и мали дечиња. Министерот за здравство Венко Филипче денеска изјави дека уште во текот на минатата година се преземени одредени чекори за промена на системот за греење во повеќе јавни здравствени установи. Филипче додаде дека проектите се готови, влегле во планот за јавни набавки и ќе почнат да се реализираат како приоритет, во кој спаѓа и специјалната болница по гинекологија и акушерство Мајка Тереза во Чаир.